Овде на депонијата Русино има огромни купишта од отпад кој што секојдневно гори. Чадот се чувствува во Гостивар и околните населени места. Состојбата со депонијата Русино станува алармантна. Екологистите предупредуваат дека освен загадувањето на животната средина, и здравјето на граѓаните е загрозено. По постојаните пожари на депонијата, мерните станици на воздухот во Гостивар покажуваат високо ниво на загаденост. Жителите велат дека во градот не се диши. Кога ќе се запали то мирисат, чад, смрди. Не само мене што им се та лично, него на светот на сите овие околу. Ова не е денеска. Ова, значи, ова се работи одамно со години. Мислам треба да се среди тоа или да се затвори скрс. Од граѓанската иницијатива Стоп Русино чист воздух за Гостивар велат дека локацијата на депонијата не е соодветна и дека истата нема стандарди. Најпрво бараат итно да се запре горењето на Русино, да се затвори и да се инвестира во санирање на последиците и да се најде нова локација за регионална депонија. Велат дека овој пат не одстапуваат од барањата и најавуваат блокади. Ние како граѓани, оставени сами од страна на државата и општината, најуваме во кажа на депонијата Русино за секако вид на депонирање на ѓубре, затоа што немаме друг спас. Планираме од недела да почнеме со блокажа. Ќе блокираме патот за сите возила кои пренесуваат ѓубре. Останатите возила смеат да се движат, а сите возила кои пренесуваат ѓубре од Гостивар и Тетовските општини нема да ги пуштаме. Ние бараме нова локација и истото ѓубриште да се затвори и да се прочисти водите, подземните води и да се затрупа целосно. Институциите си ја префрлаат топката. Од Општина Гостивар велат дека немаат ингеренции на Русино, додека Министерството за животна средина преку соопштение објави дека владата не одзела надлежности за управување со отпад на ниту една општина. Токму на тема долгогодишното труење на гостиварци од ѓубриштето Русино, за вечерва е најавена јавна дебата во Гостивар со учество на сите засегнати страни.